Советничката група на ВМРО-ДПМНЕ во Штип со сомнеж околу изградбата на новата платформа. Најавени се и пријави до полицијата и обвинителството, доколку општината не им ја даде на увид комплетната документација, а особено градежните книги. Според ВМРО-ДПМНЕ, вредноста на платформата е зголемена од првичните 18 милиони на преку 19 милиони денари, а не се совпаѓале ниту формата и површината на изграденото со проектираното. Ние се сомневаме во многу работи и бараме од општината, бараме од одговорните органи, од градоначалникот, да имаме увид во градежните книги за изградба и на претходната платформа, која што е спроти трговскиот центар, и за оваа платформа која е спроти здравниот дом, односно спроти театарот. Бидејќи многу работи укажуваат дека можни се злоупотреби, како по материјали, така и по финансиски средства. На обвинувањата од страна на советниците од ВМРО-ДПМНЕ, новиот штипски градоначалник возврти со забелешка за внимателна употреба на зборовите злоупотреба и вина, зашто на тој начин се искривувала вистината. Според него, изградбата на платформата се реализира според сите законски процедури и простор за сомнеж нема. Тендерската постапка за платформата на река Отиња, за пешечката платформа е веќе завршена. Завршена е, значи, тендерската постапка, каде што имаше спроведено електронска аукција, на која што според законот е предвидено да се надмине до 20% за непредвидени работи. Така да, ние сме во рамките на законот, испочитувана е целата тендерска постапка, завршени се сите дискусии, препораки и приговори, и сето тоа е во рамките на предвиденото.